Стопирани се сите градежни активности на градилиштата под надлежност на Општина Центар. Во текот на изминатите денови е извршена вонредна контрола на 14 отворени градилишта, 10 сервиси за поправка на возила во однос на управување со отпадните масла, гуми и начинот на греење и седум автоперални. Дополнително, отворено е прифатилиште за бездомници во јавното претпријатие Паркинзи на Општина Центар, а функционира и општинскиот сервис за стари лица, информираат од општината. Оттаму додаваат дека мерките за заштита на животната средина се спроведуваат во текот на целата година, како што е договорот за соработка и собирање отпад со нула отпад од Скопје. Како резултат на оваа соработка во последните 3 години се собрани околу 40 тони отпад. На предлог на градоначалникот Саша Богдановиќ, Општина Центар ја стопираше реализацијата на сите досега донесени детални урбанистички планови, а за време на мораториумот за градба се врши ревизија на сите планови. Главните цели на оваа одлука, како што информираат од Општина Центар, се да се воспостави рационално уредување, да се создадат услови за хумано живеење, надминување на урбаните бариери на лица со попреченост, заштита и унапредување на животната средина и вклучување на јавноста во постапката за донесување и спроведување на планската документација.